Никола Неумовски од канцеларијата на град Скопје, имено деновиве градоначалникот Шилегов објави промена на еден куп улици во главниот град, над 500, а меѓу нив Ленинова, Железничка, Мексичка ги враќаат своите имиња. Според Шилегов се враќа идентитетот на град Скопје. Меѓутоа, Неумовски, која е конкретната цел позади ова? Не мора да има конкретна цел, градот има обврска да го апдейтира списокот на имиња секој неколку години. Последниот пат тоа е направено пред 9 години и е направено на крајно скандалозен начин. Ако се сеќавате, тоа беа денови кога во Советот на град Скопје се кршеа стакла, опозицијата протестираше заради нетранспарентноста, но и заради големите идентитетски промени кои што се вршеа врз градот. Денеска луѓето не се сеќаваат дека некој жестоко протестираше за да се задржи името Ленинова, Железничка, Мексичка и така натаму. Она што денеска го правиме е ја враќаме можноста тие улици да станат дел од градската скопска мапа и повторно на граѓаните на Скопје да им овозможиме да се ги нарекуваат онака како што цел живот се ги нарекувале. Вие велите во минатото што се случуваше, се протестираше поради промена на имињата, меѓутоа и сега од страна на опозицијата ова е своевидно политизирање на градот и во некои од нивните ставови видов дека според нив, нивната порака всушност е дека војнина ќе исправат оваа неправдина која што сегашното раководство на град Скопје му го прави на градот. Како гледате на ова? Гледам крајно неодговорно да на секоја најава на градската администрација, советничката група на ВМРО-ДПМНЕ најавува контра, односно контра, ама кога ќе се вратат во своите фатели. Ајде што е неодговорно, процесот самиот закон предвидел дека е можно такви конфликти да се случуваат и предвидува прилично тешки механизми како ова се прави. Односно, вие не можете да пристапите кон промена на имињата на улиците, кога сакате и како сакате. Тоа е процес кој што ние дури после третата година успеавме да го потргнеме. Заради тоа што законот предвидува дека може да се прави точно во одредени временски интервали и под одредени законски услови. Она што ние го имаме овдека во 600-те имиња нема ниту едно име кое што на опозицијата може да и биде трн во око или пак да и ги помати сметките или пак нивното наследство во градот. Од она кое што единствено го најавивме, кој за кое што точно сме сигурни дека ќе мора да се случи, а тоа е дека имињата од периодот на солидарност и повоениот период ќе мора да се вратат во Скопје, затоа што ако не го направиме тоа, ние го забораваме земјотресот и помошта што југословенскиот и светската заедница му е дале на Скопје. Верувам дека во тие 571 име од таа листа не може да се задоволат апетитите на секого, па нели не само на политичарите, туку и на граѓаните. Меѓутоа имаат и некои секако конкретни добри забелешки, на пример зошто името на Таска Балабанова или Бранка Станковска не е влезено во оваа листа. Оттаму прашањето чии се предлози влегоа во оваа листа. Многу е едноставно. Имаше такви прашања и тоа најчесто се однесуваат на ликови и настани од поп културата. Како што видовте, ги има Леписол и Мизар, но ги нема Мизар и Анастасија, да речеме. А причината зошто е тоа така е бидејќи никој не ги предложил на јавната анкета Мизар и Анастасија. Така и во случајот со Таска Балабанова и со другите личности кои што ги кажувате. Не е дека градот има нешто против или смета дека тие не треба да бидат вклучени, едноставно никој не ги предложил, па биле превидени. А од друга страна, градот, знаете, не постои енциклопедија или зборник од каде што треба да се вадат личности,
И затоа мислевме дека пред година и пол, кога распишавме анкетата, сите вакви прашања ќе ги покриеме. Но сепак не само што може да се сгреши, туку и кога се анкетира, може да се сгреши и самите луѓе да не предложат некој од овие имиња кои што сите се согласуваме дека заслужуваат, но за жал ќе мораат да бидат пропуштени во оваа тура и да бидат приклучени во следната. Оваа листа е конечна или има можност за дополнување и измени во неа, бидејќи гледам дека има одредени реакции, само би ја издвоил на влашката заедница на која што не им се допаѓа името на Али Паша Јанински, кое што е ставено на оваа листа, бидејќи тие го сметаат за джелат, бараат да се тргне. Оттаму ова е конечна листа или ќе може да се во некаква си, не знам, дебата, преку, ако ништо друго, медиумите или еве самите нивни реакции, се пружи шанса да се променат дел од имијата? Кога представивме листава, рековме дека е конечна во смисла на додавање на имиња, но не и на одземање. Ја прочитав вчерашната реакција на некои мои влашки пријатели и за жал не можам сабајлево да ви дадам одговор на, односно став на градот во однос на таа конкретна личност. Но она што можам да го кажам е дека во принцип се може да се поправи и ако постојат некои ненадминливи прашања, ние градот е секако спремен да повлече некоја од имињата. И ако би сакал да нагласам дека и ова име, Паша Јанински, е име кое што е предложено од обичен граѓанин на анкетата, кој што кога го е елаборирал името, зашто треба да има своја улица во Скопје, не спомнал ништо од овие контроверзи кои што вчера излегла на површина. Така што ќе ми дозволите, односно ќе ни дозволите во градот да го преразгледаме прашањето и да излеземе со подобар и конечен одговор во однос на барањата на влашката заедница. А ова е моја реакција. Например, зашто Нивици, местото каде што беше подпишан преспанскиот договор, е, на чиј предлог е влезено да биде дел од улица, бидејќи преспанскиот договор институционално е прифатлив договор, нели, за одреден дел од граѓаните, за некој воопшто не е, меѓутоа емотивно верувам дека не е никому. Па не ви се согласил дека никому не, но сепак беше и Нивици предлог на анкетата. Во Скопје и денеска имате улици кои што се посветени на некакви си настани кои што се случили, а кои што се мали места и непознати речи си не можете да ги најдете на мапа. Речеме улица Сува Гора или улица Црвена Вода и така натаму, тие се улици дадени по некаква историска важност на некое одредено село или место. Така и Нивици е место каде што е подпишан историски договор, долго очекуван помеѓу две балкански земји и тоа е мировен договор кој што е сосема соодветен за улица во Скопје. Значи, не се работи за војна, туку се работи за мир и тоа се хуманистички вредности кои што и законот ги предвидува како темели за основување на улици, ословување на улици во еден град. Наумовски, што ќе значи ова за жителите на град Скопје? Ќе треба да менуваат нешто во своите лични документи или? Не, ништо. При следната замена на личните карти, односно пасошите, ќе им биде внесено новото име на улицата на која што живеат, ако воопшто постои ново име. Така што нема да бидат издужени на никакви дополнителни трошоци, ниту пак државата и градот ќе бидат изложени на дополнителни трошоци. Тоа се редовни процедури за замена на личните карти, на пасошите, на таблите на улиците, тие се менуваат кога ќе им дојде време, а не утре по наредба на властите. Секако тоа не. Најмногу ќе се одрази сигурно врз такси превозниците. Со нив е секогаш интересно да се разговара за имињата во градот, бидејќи стално велат дека ќе дојдат овие, ги менјаат имињата на улиците, ќе дојдат другите, ставаат нивни. Секако дека се дел од оние, од онаа заедница на која што не може нормално
да му се наметне всушност да се задоволни од промената на улиците. Но, за крај, Наумовски, кога ќе се имплементираат новите имиња? Кога ќе бидат ставени нови табли? Па се надевам дека после пописот, повторно ви кажувам дека имаме законски пречки кога можеме да ги одржуваме овие седници, кога не можеме, кога може да се прават промените, кога не. Но очекувам дека после пописот, веќе ќе ги имаме, тоа би значило негде мај, јуни, ќе ги имаме првите табли со старо-новите имиња низ Скопје. Добро, благодарам на одвоеното време, благодарам за овој разговор и се слушаме во некој наредна.